Заштитата на децата во медиумското представување е тема за која што во последно време многу се зборува. Потребно е да има пропишани стандарди на кои ќе се повикаат новинарите при пишувањето на сториите од оваа област. Точно на тоа се работи денови во Охрид, односно представниците на медиумите од Македонија, Детската амбасада Меѓаши, изготвуваат кодекс за известување на случаи каде што децата се жртви, сведоци или сторители на насилство. Со цел новинарите да бидат запознати со механизмите за известување кои се однесуваат на обработка на новинарски истории за заштита на правата на децата, денес во Охрид се подготвува нацрт текст за новинари за известување при такви теми. Лилјана Пејцова-Илиевска од фондацијата Метаморфозис истакна дека ваквиот начин на работа е од особена важност, бидејќи се информираме, се запознаваме со правата на децата, односно начинот и заштитата, како и алатките за известување. Илиевска истакна дека неминовно треба да постојат стандарди во професионалното новинарство. Од таа причина сме овие денови овде да разговараме со новинарите, со представници од различни медиуми, од традиционалното новинарство, кои се стандардите од она што е тренд деновиве, односно онлайн порталите, објавувањето на фотографии, особено на видеоматериали на деца кои што се со недолично содржина, односно материјал кој што е со недолично содржина. Основачот и директорот на Првата светска детска амбасада Меѓаши Драги Змјанац истакна дека ова е трета обука која организираат со новинарите. Секојш ни е инспирација со новинарите да работиме, бидејќи тие ни дават голема подршка да ги дефинираме потребите, проблемите и да направиме притисок кон донесувачите на одлуки да бидат функционални. Првиот обука беше да ги заштитиме деца од сексуална злоупотреба и донесовме кодекс, а сега да го дефинираме насилството, формите на насилството, како известуваме за нив, да не ги виктимизираме децата и да донесеме кодекс. Работилницата ја сметам за многу корисна, бидејќи по возрастните колеги ги споделуваат своите искуства со нас, вели Наташа Јанчич Минковски, новинар во Македонска радио телевизија. Ке се изработи кодекс кој што ќе ни помогне на сите нас да го заштитиме идентитетот, да го заштитиме детето жртва, за да не биде препознаено утре на улица како жртва и да има проблеми со околината, затоа што некогаш околината знае да биде и многу сурова. Тие се жртви, имаат одреден проблем, а после стануваат уште поголеми жртви кога на некој начин се обележани во средината како некој што преживел некаков проблем. Од работилницата која што е во организација на Детската амбасада Меѓаши, се очекува да произлезе кодекс за известување на случаи каде што децата се жртви, сведоци или сторители на насилство.